2020 година е година на посилниот пол во Охрид и првото бебе во градот беше машко, а и просечно се раѓаат повеќе машки во однос на женски деца. Од 2013 до 2016 година наталитетот во Охрид бележи благо зголемување, но од 2016, кога имало рекордни 640 живородени бебиња, до денес наталитетот е во постојано опаѓање. Од година во година се раѓаат во просек по 60 деца помалку. Опаднат бројот и на населението, голем дел од младата популација во Охрид се иселени во поголеми градови и се соочуваме реално со тој проблем во градот. Од 2013 па до 2016 имаме благ пораст на наталитетот во општина Охрид, така да врвот го достигнува во 2016, кај што имаме негде отприлика околу 640 раѓања. На гинеколошкото оделение во Охрид просечно дневно има околу 1, максимално до 2 породувања, најчесто успешни живородени деца, многу ретко комплицирани со фатални исходи. Во 2018 биле родени 481 бебе, од нив имало 3 со смртни исходи поради здравствени причини. Во периодот од 2019 морам да кажам дека сите деца ни се живородени, само еден неонатус е со неонатус мртов, кој што е примен во таква состојба, само извршено е породувањето кај нас. Морам со задоволство да го кажам дека во 2019 имаме само едно мртвородено кое што е примено со дијагноза на мртвороден. И од наша страна максимално се трудиме, цел тим од доктори, гинеколози, неонатолози, средниот медицински персонал. За грижата и пожртвуваноста на врвните лекари, гинеколози и целиот медицински тим отворено зборуваат пациентките родилки кои се радуваат на својата рожба. Добро поминав на пораѓајот, супер е персоналот, супер се понесуваа со мене, задоволна, супер се најдобри. Добро е, многу. Сестрите многу се добрите. Докторка Мимоса. Природно се породиште? Не, со операција. 20-годишната Емануела Шекалеска од Охрид со нетрпение храбро го чека своето прво бебе, додека беше врзана на ЦТГ апарати, без страв и паника зборуваше за грижата и вниманието на посветениот медицински персонал. Дојдов сношти во 12 часот, полноќ, и ево сега да видиме што ќе направиме. Презадоволна, цел персонал, сите, што е најважно, многу внимание даваат, зашто ние како мајки сега при породување чувствуваме страв, ама овде како нема тоа. 2,5 години до отворањето на новата болница во Охрид во 2013 година бебината од Охрид се раѓаа во соседна Струга. На гинеколошкото оделение во Охрид денес има 8 родилки. 7 се охриѓанки, а една од Дебар. Бебешкиот плач го радува медицинскиот персонал во општата болница. Гинеколошкото оделение во Охрид и врвните лекари ги обслужуваат не само родилките од Охрид, туку и од соседните градови Ресен, Струга, Кичево и Дебар.